Состојбата во општина Чишиново Облешево е стабилна. Ваква е оценката на кризниот штаб по утринскиот состанок. Наставата во училиштето се одвива непречено, а со помош на Црвениот крст до населението се дистрибуира чиста вода за пиење. Надлежните очекуваат најдоцна до утре во коритото на Кочанска река да влезе тешка механизација на Бехтел и Енка за да започне неговото чистење. Нормални услови. Да, наставата во училиштето се одвива во нормални услови. Затоа и го повикавме Центарот за јавно здравје, бидејќи тие се надлежни како институција да направат дезинфекција на територијата што беше зафатена од поплавите. И веднаш штом ќе се создадат услови за да се пристапи кон таква акција, во договор со нив ќе се направи дезинфекција на потребните објекти и земјиште. Од денеска жителите ќе може да ги пријавуваат настанатите штети од поплавите. Досега се пристигнати над десетина барања за обештетување. Дополнително комисијата ќе ги сондира сите тие барања и ќе излезе на терен да ги попише вистинските состојби од настанатата штета. Дождовите, но и поплавата сериозно ги погоди земјоделците во Чишиново Облешево. Според првичните проценки, околу 30% од оризовите површини останаа неожнеани, а штети има и кај житните култури.